Почитувани спортисти, почитувани спортски работници, добар ден. Денес почнува традиционалниот турнир во мал фудбал Свети Никола 2017 година, кој што е традиционален во Прилеп и го организира секогаш локалната самоуправа и општина Прилеп, заедно со фирмата Конфи Ангел, кој што секогаш поддржувач на овој турнир во мал фудбал. Така и оваа година заеднички денес почнуваат натпреварите, кои што сакам да бидат во еден спортски дух, сите да бидат спремни да победат подобрите и секогаш ќе им порачам на младите, спортот ќе го поддржуваме и понатаму, и тоа сите видови на спорт, подеднакво, без разлика за кој спорт се работи, дали е тоа фудбал, кошарка, одбојка, ракомет, пинг-понг и сите клубски и поединечни спортови. Сакам уште еднаш да ги поздравам сите спортисти, сите присутни гледачи на овие спортски натпревари што ќе ги следат овие две недели и во еден спортски дух да подобрат најдобрите и сигурно ова ќе продолжи и понатаму да овој турнир да има свој позитивен карактер во Прилеп. Значи, на овој турнир учествуваат екипи од нашиот град и од градовите од цела Република Македонија. Се надевам дека ќе помине во спортски дух, нека победат најдобрите и овој турнир го прогласувам за отворен. На овој традиционален турнир имаме учесници од сениорска класа 33 екипи. Доста имаме учесници од други градови, од Гостивар, Скопје, Велес, Богданци, Битола, Охрид. Тие ќе се натпреваруваат во најсилната класа сениори за награден фонд од 160.000 денари за прво место. Локалниот спортски сојуз се потруди исто така во овој краток период да овозможи сите технички услови во спортската сала, од загревањето, топла вода и хигиената. Во најмала рака што можевме да го сториме заедно со локалната самоуправа. И нормално донаторите кои сакаат да учествуваат, сѐ уште е отворено за овој хуманитарен турнир. Целта што сакаме да ја оствариме заедно со градоначалникот, да опремиме минимум услови за потребите за децата со церебрална парализа. Значи, уште еднаш ве повикувам, донирајте, средствата ќе бидат во вистински раце наменети, во вистински цели. Апел до сите љубители на малиот фудбал, ве повикуваме до осмина финале. Влезот е слободен, а после осмина финале влезот ќе биде символичен од 50 денари до финале.